Непријатната миризба на изгорено која и понатаму се чувствува во Тетово ги плаши луѓето дали е загаден воздухот по пожарот. На интернет страницата на Министерството за животна средина деновиве не се постојано достапни податоци за квалитетот на воздухот, за што вчера призна и министерот. Кризниот штаб на Тетово бара да провери дали воопшто е функционален апаратот за мерење на квалитетот на воздухот, а во спротивно бараат функционален мобилен уред за да знаат каков воздух дишат тетовци. Да се провери, значи, апаратот за мерење дали работи како што треба или не. Да не информира дали е точен, значи, параметрите што ги објавува тој апарат, дали се точни или не се точни. Да се провери апаратот, па после да ги земеме резултатите што ги објави апаратот за мерење на воздухот. Пожарникарите, кои денеска сумираа колку од опремата им била уништена, предупредуваат дека местото на пожарот е потенцијална опасност за понатамошни согорувања и дополнителна закана од загадување на воздухот. Изгорените 7500 метри квадратни сега се потенцијална опасност за еколошка катастрофа. Постои уште закана да се запали, пошто знаеме дека материјалите што се тука се многу брзо се палат. Ние правиме таму, седиме 24 сата и ќе седиме уште денови таму, пошто се знае дека се материјалите што се палат. Кризниот штаб на општина Тетово донесе одлука да се зголеми бројот на пожарникари и да се набави неопходна опрема за работа, бидејќи сегашните капацитети се недоволни за покривање на територијата на петте околни општини.